во текот на следнава недела ќе дискутираме и за други евентуално дополнителни рестриктивни мерки, кои што прво ќе се однесуваат на невакцинираните граѓани, имајќи предвид дека сега најголем терет во болничкиот систем се невакцинираните пациенти, или да се прошири критериумот за влез со најмалку две примени вакцини, односно целосна вакцинација, и за други места настани, отколку што е тоа сега потребно.